Имаме срекна вест! Кежановски е денеска со нас! Ова е мала победа, но не е готово! Кежановски е невин и мора да биде признаено од судот дека е невин! Како што доаѓавме веќе неколку пати да бараме слобода за Кежо. Неколку сати пред овој протест, Кежаровски е пуштен, но пуштен е за да се лечи. Тој повторно треба да се врати во затвор. Значи... Тоа значи дека нема, не се суди според правда, се суди според сила и според притисок. Епа, еве им го притисокот! Кај нив е силата, ама кај нас е правдината! Продолжуваме затоа што тоа му го должиме, не само на Кежаровски. Вие знаете, колеги и пријатели, Кежаровски 2008 напиша текст за случајот Ореше. Ништо не му фалеше. Потоа, 5 години подоцна, пишуваше за истрагата за Никола Младенов. Време е да ги именуваме работите со вистинско име. Убици, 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 убици. Кежаровски напиша, истражи дека нешто не е во ред со истрагата за Младенов и од тогаш бел ден не виде. Затворија као што ја затворија истрагата за Младенов. Се сеќавате? Со кикотење, со пресконференција, експресно, као што и нашиот колега е затворен, експресно. Ке им се суди на сите скоро? Кежаровски на себе го взема товарот да го брани достоинството и правото на новинарите и да истражуваат. Да откриваат, велат, не е првиот кој тоа го направил. Не е, се разбира, но ако молчиме, ќе биде последниот. Не смееме тоа да го дозволиме. Така е! Тоа му го должиме и на Кежаровски, и на Младенов, и на сите замолчени и понижени новинари. И граѓани на Македонија. И граѓани на Македонија. Сакам сега. Затоа што тоа им го должиме на граѓаните. Тие без нас немаат глас. Тие без нас немаат правда. Тие без нас немаат заштитник. Продолжуваме да се бориме за Кежаровски, да биде признаена неговата невиност. Не се задоволуваме со калкулации, не се задоволуваме со намалени казни. Тоа е невин, тоа го знаат сите и дома и во светот. И тоа мора да биде признаено. Од тука, пријатели, колеги, одиме пред влада мирно,
Dostojinstveno, novinari te gi pokanuvam da zemat baloni. Ima me tuka markeri, neka si ja napišat svoja ta poraka što ja isprati me pred vlada. Zato što tamo je vistinsko to mesto kade što treba da se obrati me, da ne se laže me.